ка царска која или не го познава уставот или свесно го прекршува за да извршува политички нарачки, и судија која истиот тој уставен суд каде треба да биде судија и укина судска одлука, што само докажува дека е нестручна и по кој било мерит систем не може да биде сместена во редот на истакнатите правници. Ка царска покри тоа што свесно го прекршува уставот, не е нити морално, нити етички соодветна да биде уставен судија. Не е добрила кацарска што го крши уставот. Вие сте тие што го не почитувате ниту уставот, ниту законот за судови, ниту пак уставниот суд, ниту редовното судство го почитувате. Вие тука дискутирате за стручност и компетентност на судија кој што бил судија 34 години. Ниту еден друг процес не ви интересира, ви интересираат процесите против високи функционери на ВМРО. И тука е проблемот.